Општина Македонска Каменица почна со изградбата на пристапни патишта во селата Моштица и Луковица. Градоначалникот Дарко Митевски вели дека со изградбата на инфраструктурните проекти се подобрува животот на луѓето кои живеат во руралните средини. Со овој проект се опфатени вкупно 14 такви кратки пристапни патишта до живеалиштата, кои што се со должина од 100 до 300 метри, кои што опфаќаат одводнување, поставување на пропусти и секако асфалтирање. По завршувањето на овој тендер, веднаш ќе биде распишан и ќе продолжиме со градежни активности и на други пристапни патишта во селските средини, кои што произлегуваат од барањата на граѓаните. Како што можеме да посочиме, тоа е, ќе го продолжиме во село Моштица, во село Дулица, во село Цера, но и во другите селски средини. Жителите на селата Моштица и Луковица се задоволни што добија пристапни патишта. Сметаат дека со изградбата на инфраструктурата, младите нема да им бегаат од куќите. Со тоа што прави градоначалникот напори, нема шанси да се иселат од тука. Кој ќе се сели? Напори прави, сега има поднесени молби и у саса ќе ги прима, младите ќе почнат да се враштаат тука и ќе има живот. Изградбата на пристапните патишта до маалата во Моштица и Луковица чини 7,5 милиони денари, а ќе се реализираат до месец јуни.